Добро вечер. Пак за историјата, поради сегашноста и поради иднината, поради политизацијата и политичките контроверси, поради уште еден голем македонски празник, 11 октомври, за нашето блиско историско минато и за историската сегашност. Со професор Тодорче Преганов, доктор по историја. Пресинг нема да оспорува, но ќе спори за влијанијата на минатото врз сегашноста, за премолчени вистини кои ни создаваат нови национални делби, но и за вметнување нови политички или идеолошки историски супстати. Со Тодорче Преганов, директор на Институтот за национална историја. Добро вечер и за вас. Добро вечер. Професоре, премногу ли историја, еве и со овие емисии, може би денови пресинг, истуреме во јавноста, но впечаток е мој дека јавноста сака и да полемизира на овие теми, бидејќи, ако грешам, ќе ме поправите, политиката некако ги наметнува од време на време во одредени периоди. Па мислам дека историјата, како што велите, јавна историја или премногу историја, мислам дека никош не е доста од историја. Затоа што, имајќи го предвид периодот за овие 20 години, и претходниот период од 45 до 90 година, кога многу вистини беа ставени на страна историски теми, од 91 година наваму имаме еден наплив на разоткривање на одредени историски настани личности. Од идеолошки побуди беа ставени на страна. Политички идеолошки побуди беа одредени личности беа маргинализирани, тоест беа ставени на страна поради одредени повисоки, да речеме, цели на политиката. Нешто начелно спомнав сега во најавата. Има ли сега исто така некои политички или идеолошки премиси, вметнување во таа јавна историја? Не зборувам за вашата дејност или дејноста на институтот. Оно што го велите во оваа јавна историја сега што не се случува, да речеме, историјата не е дипломатија, па да имаме јавна и тајна дипломатија е историја. Меѓутоа, историјата треба да биде достапна на секој. Меѓутоа, оно што не се случува во јавноста, во печатот, паривно се случуваат такви работи. Печатот има и голема улога во однос на разоткривањето на одредени и отварањето на одредени историски теми кои што во одреден период беа маргинализирани. Меѓутоа, сепак во таа јавна историја или да речеме историја која што излегува преку јавноста, сепак треба да се внимава затоа што може да предизвика спортивен ефект од оној кој што треба да се постигне. Сведоци сме дека во одредени периоди се користи историјата за да се предизвика некоја друга страна. Кој да внимава? На кого целите? Па пред се мислам дека треба да внимаваат новинарите и политичарите за оно што го зборуваат. Еве пред некој ден имавме една изјава на албанскиот амбасадор во Македонија дека во учебниците по историја имало некои работи кои што демек македонските учебници се уште не го напуштиле титуизмот. Знаете, или дека се маргинализирани албанци, напротив. Читал некои стари учебници? Па не знам дали ги читал, меѓутоа во учебниците, ако сега овие учебници што ги имаме не се онакви какви што треба, не знам кои, затоа што веројатно имал погрешна информација. Па не знам дали погрешна или сакал нешто да предизвика со самото тоа, затоа што учебниците по историја кои што се во Македонија се учебници во кои што имате историски теми за сите балкански држави, за теми од антика до денес, што е спротивно во учебниците на балканските држави. Добро, Че Преганов, да не ни бидат нам овде македонците и во Македонија се некои други однадвор виновни. Моето прашање беше дали историјата често и ваше искуство е добра алатка на политиката за вистината, но и за манипулацијата? Сигурно, историјата може да биде и употребена и злоупотребена од страна на политиката. Сведоци сме дека во периодот од 45 до 91 година историјата беше употребувана и злоупотребувана од страна на политичката номенклатура тогашна, да. Кои што поради одредени цели, одредени македонски настани личности ги маргинализираа, као например Ченто, Методија Шаторов, Шарло, Пирузе, Шатев. Така, ќе се навратиме на тие теми, но околу ова нашево актуелно политичко општествено милје, ако сакате, кога зборуваме за премногу политика или премногу премиси на политика, создава ли таа нови делби? Сигурно дека делбите се создаваат врз база на оно што ќе биде изнесено во јавноста. И затоа историјата може да предизвика делби.
Меѓутоа, затоа треба да се биде многу внимателен во однос на оно што се пишува, што сака да се изнесе. Затоа што, како што гледаме денеска во печатот, може секој да пишува за историја. Некои работи кои што се, да речеме, историчарите кои што ги доаѓаат до одредени заклучоци врз база на истражувања, може да имате некој да се јави и сето тоа да го побие врз база на прочитана една или две книги и да каже тоа не е точно. Некои работи и може да се предизвика одредена реакција или да го подигне адреналинот као одредена маса. Знаете, тоа е нешто што не треба да се прави. Историјата не би требало да се политизира. И мислам дека историјата би требало да се остави на историчарите. Сепак историчарите се тие кои што вршат истражувања, одат надвор од Република Македонија, вршат истражувања во архивите низ Европа и на светот и со своите резултати, може би колку ни се допаѓало тоа или не ни се допаѓало, меѓутоа тоа е таа, да речеме, релативна вистина до која што се доаѓа. Може да не се согласуваме, меѓутоа се работи врз база на некои истражувања. Еве, имавме симпозиум за Методија Шаторо Шарло за Ченто, зар тие требаше да ги оставиме луѓе да останат надвор од оно што се вика историска вистина, кога фактите и аргументите зборуваат едно, а политиката и идеологизацијата направи сосема друго. Ги стави на страната на буништето на историјата. Тоа не би требало да се дозволува. Може би е логично прашањето и вас ќе прашам дали откривањето на некои неоткриени факти и поставувањето теми на досега туркани под килимот на идеологијата или на, не знам, властодржците, создава, дали е тоа некое вадење од контекст, па создава може би некоја друга погрешна слика, па некои граѓани на Македонија, особено борците, спомнав во пресрет на празникот 11 октомври, се чувствуваат малку повредени, фрустрирани. Дали пренагласување на одредени личности сега што биле заборавени во текот на изминатите 5-60 години, сега може да создаде нов немир и нови делби во македонското општество? Не, мислам дека сега да се создават нови делби во однос на тоа, времето е поминато за тоа што мислам дека сите работи се поставени на свое место и мислам дека работите не се маргинализираат за било кој историски настан. На секој историски настан му се дава сега вака нешто потребното значење. Така за вашата најтесна област тоа е современата македонска историја, времето на Народно-ослободителната војна. Зошто 45-6 македонските партизани не тргнеа за Солун? Видете, тоа е прашање за кое што може да дебатираме многу. Меѓутоа, тоа е едно прашање кое што постојано ќе не оптеретува и за кое што постојано ќе дискутираме. Прашувам може би малку наивно, но некои ваши колеги историчари исто така велат дека тоа бил добар тајминг, добар момент, толку била силна и извежбана тогашната партизанска армија да можела да диктира своји Знаете како е, дали е реално тоа? За да го зборувајќи сега виртуелно, може би било реално, бидејќи јас го работам тој период, да можем да кажам дека може би било реално, затоа што меѓутоа сте требале да имате енергични политичари кои што сето тоа ќе го изведат, а не политичари кои што биле приклонети кон да ја слушат централата од Белград. Знаете, ние као историчари постојано дискутираме за тоа. Јас само ќе ви кажам еден пример. 44 година, декември месец, кога се случуваат настаните во Атина, кога Елас, кога треба да се разоружаат единиците на Елас, доаѓа до судири меѓу британската и единиците на Елас. Во тој момент Черчил му предлага на еден документ во кој што вели дај да ги пуштиме од македонците од север да влезат за да видат на границите што ќе им се случи. Меѓутоа Идан веднаш реагира и му кажува немој да го правиме тоа, ќе усложниме работата уште повеќе. Што ќе се случило? Може би македонците ќе влегле до Солун. Да речеме, имаме некоја предпоставка. Се до тоа. Меѓутоа, тоа е оно што велам виртуелно. Во игра била големата политика. Тито знаел веќе до каде може да оди, бидејќи тој во врховниот штаб на Нов ИПО се наоѓа Фицро Меклин и тој ја знаел политиката. Но Чепреганов, професоре, вие добро го знаете, бидејќи колку што јас подготвувајќи се за овој разговор со вас успеав да допрам, сте ги проучувале посебно активностите на британските војни мисии во тогашна Југославија и во Македонија посебно во тој период 41, 43, 45, 6. Што велат тие документи?
Како бил амбиентот тогаш за Видите, за остварување на една политика што е Ченто на пример ја протежирал и видите, следбениците британските членови на мисиите кои што се наоѓаат во Македонија при главниот штаб и во македонските единици, за нив не постои дилема дека македонските членовите во борците во македонските единици, па и комунистите пред се националисти, дека се луѓе кои што единствена цел е обединета, независна и самостојна Македонија. Тоа тие го известува и покри тоа што немале право да известуваат за политичките намери на македонските партизани, сепак тие не можеле да излезат од тоа што го слушале. И тие во извештаите известуваат дека македоните се борат за самостојна, независна и обединета Македонија. Они ги пренесуваат разговорите со Ченто, например, ги пренесуваат разговорите со Узуновски, со Шатев. Имате ли вие коментар, професоре, зошто македонските партизани предводени од тогашната комунистичка партија имињата на партизанските одреди ги давале на илинденците, на борците? А видите, тие не биле луѓе кои што паднале од Вселената. Сепак традицијата која што постоела била присутна кај нив. Треба да имаме во предвид дека тоа се процеси и прелевања на револуционерната борба од една генерација во друга. Вие во партизанските одреди ќе ги сретнете и членови на ВМРО, обединета на ВМРО, тука е Шатев, тука е Димитар Влахов, Шакир Војвода, значи луѓе кои што биле членови на ВМРО. Дали може да се заклучи дека српското влијание што вака дневно конјунктура се сака да се прикаже и не било толку влијателно колку што може би вака навидум изгледа? Видете, не само српското влијание, треба да имаме во предвид дека во македонскиот главен штаб се наоѓа Светозар Вукмановиќ Темпо, од една страна, од друга страна се наоѓа Бојан Българјанов, представник на бугарската комунистичка партија комунисти, на бугарската работничка партија комунисти. Значи имате двајца луѓе од две спротивставени комунистички партии кои што се во Македонија да го контролираат развојот на македонското прашање како ќе се развие. До 44 година до Аснам вие немате разрешување на работата и тие се овде да го контролираат. Значи влијанието, да речеме во почетокот имате со Методија Шаторов Шарло, промакедонска линија, пројугословенска. Победи пројугословенската. Овде сега ќе ме поправите, што значи пројугословенска, што значи промакедонска, што значи пробугарска, вие премолчите. Значи Методија Шаторов Шарло е човекот кој што ја застапуваше линијата за македонска држава, самостојна обединета македонска држава, човек во рамките на Бугарија или не? Не, во рамките што велат историските факти? Слободна Македонија, слободна и обединета македонска држава. Фактите го зборуваат тоа дека Шарло е човекот кој што исфрли прв партизански одред пред 11 октомври. На 22 август вие имате исфрлен партизански одред. Што се случи потоа? Потоа што се случи? Значи таа линија која што ја застапуваше Шарло во 1941 година го обвинија дека направил одредени грешки, затоа што овде стапи на сцена Комунистичката партија на Југославија, дека ја поврзал, не ја припоил, него ја поврзал Комунистичката партија на македонскиот покрајнски комитет со Бугарија, дека го поврзал и му наредија одреден број на забелешки грешки кои што ги направи. Сега мене ме интересира веројатно и јавноста тогашните околности историски. Бугарија беше со фашистички режим до 43-та, ќе ме поправите. 44-та. Во тој период имало ли услови да се развие македонското партизанско движење, подпомогнато од Комунистичката партија на Бугарија, кога бугарската држава била практично фашистичка држава, наспроти движењето на југословенските партизани? Во рамките на бугарската држава партизанското движење не можело да се развие. Тогаш каде би одело македонското начело со Шарло? Да. Пазете, Шарло е човек на Коминтерна. И Тито е човек на Коминтерна. Двајцата се... Зборувам за условите. Токму за условите. На исток немало услови, нели? Затоа што и двајцата примаат директиви од Коминтерна. И Шарло, и Тито. Така. Тие ги примаат директивите и делуваат по директивите на Коминтерна. Само за случај на 27 март. Шарло ги осудува демонстрациите на 27 март на комунистите што се излезени. Затоа што тоа на улицата во Скопје. Тоа е друго. Меѓутоа, комунистите што се излезени на демонстрации, тој ги осудува и тој им кажува дека тоа е српска работа. 27 мартовските настани не се настани на кои што треба да излезат македонците. Меѓутоа, одредени
Скоевци. Добро, но историјата потврди дека тие настани белградски на 27 март се антифашистички. Не е точно. Не е точно. Антифашизмот постои од 35 до 40 година, докаде што не е склучен договорот меѓу Рибентроп и Молотов, кога од антифашизам борбата преминува во борба против империализмот. Вие на 27 март имате една комична ситуација. Оние кои што ги организира демонстрациите, српската држава, директорите, државата, сите тие излегуваат на улици пред амбасадата на Велика Британија, викаат да живее Велика Британија и Франција. Комунистите кои што се организираат, кои што излегуваат спонтано, извикуваат пароли долу Велика Британија, долу Франција, а единствена држава која се бори против фашизмот е Велика Британија. Што се случило во тие денови во Скопје на тогашната улица Цар Борис, сега Македонија? Не е Цар Борис. Нема, тогаш уште не е окупирана. Меѓутоа, кај киното култура, уште на 24 март имате демонстрација од страна на одредена група на ВМРО која што бара обединување. Тоа значи улица Кралј Петар. Можеби. Кои што барат обединување на Македонија со Бугарија. И исто време имате демонстрации во Софија кои што бараат обединување на делови на Македонија кон Бугарија. Добро, сега вака, покрај сите овие историски премежи од тој период, жива ли е уште идејата за Балканска федерација? Видете, само еден случај ќе кажеме, една ученичка во едно училиште во Албанија ни постави едно прашање кога бевме таму на едно предавање. Ни рече како сакаме да влеземе во Обединета Европа без да се обединат балканските држави, да влезат обединети. Сигурно дека Балканска конфедерација или федерација, таа идеја ќе живее затоа што сакаме да правиме, тоа е Европска унија, зашто да нема Балканска унија. Кои се објективните проблеми покрај овој грчкиот со името, со негирање на идентитет? Имаме ли проблеми со Бугарија, со исто така негирање на идентитетот и на посебност? Видете, сигурно дека македонското прашање по 91-та година зема друга димензија. Само се тоа што ни се случува во однос на името е дел од тоа. Бугарија не ни го признава, јазикот не ни ја признава нацијата. Имате нешто што е абсурдно. 21 век, вие се враќате во годините на 19. Официјална Софија форсира дека е првата држава што ја призна Република Македонија. Значи, што призна? Ја призна територијата, не го призна народот. Оние признаваат територијата, државата Македонија као држава, меѓутоа според нив тоа е логиката, живеат бугари во Македонија. Вашето чувство и како историчар, вака и како граѓани кој, нели, како се вели, она самосвесно ги следи сите општествени процеси. Ние имаме проблем со источниот сосед, со Бугарија, со непризнавање на нацијата, со јужниот сосед исто така. Еве со Албанија не ни го признава уставното име. Се држи веројатно до некои своји интереси, се прикачала на ченгалот на Европската унија или на НАТО или не знам поради некои интереси поради Грција. Која е македонската перспектива? Ни требат ли НАТО и Европска унија? Можеме ли вака разголени малку, што се вели, осакатени да влеземе па таму да ги лечиме раните, или мораме да си ги следиме работите тука прво самите, да се избориме кај своите соседи, па потоа, како велат некои, со креното чело да влеземе да зачекориме во Европа? Македонија од 91 година е самостојна независна држава. Значи, ние сме Република Македонија. Имаме влада, имаме председател, имаме сите узуси и институции на независна држава. Се имаме. Затоа, се што правиме сега не можеме да обвинуваме никој. Оно што го правиме самите. И затоа мислам дека се оно што се прави е паѓа на наша одговорност. Дали треба да влеземе во НАТО или не? Да, меѓутоа под кои услови? Дали под услови што ги поставува Европската унија, менување на име, па влегување, или во НАТО да влеземе за да го смениме името? Мислам, тоа се абсурдни работи со кои што се прекрашуваат сите меѓународни норми познати до сега. И затоа мислам дека самото прашање дали да го менуваат името, уште не сакам да дискутирам, затоа што влезам во разговор за тоа дали сакам да го менувам, јас веќе сум спремен да разговарам за менување на име. Тоа е нешто што влегува длабоко во интимата на секој македонец, на секој оној кој што ја живее во Република. Тоа прашање овде мислам дека и не се поставува во Република Македонија. Станува збор за некоја номенклатура во меѓународната заедница. Тоа е темата за македонското интегрирање. Не, ама видете, ние тежнееме да се интегрираме. Под кои услови? Они бараат за да се интегрираме, да промениме име. Тоа е, мислам, нешто што е несфатливо и мислам нешто што не држи.
Таа битка ќе трае уште долго? Па сигурно дека ќе трае. Видете, тие знаете што значи да промените име, некој да преземе таква одговорност. Ја не знам кој ќе го направи тоа и кај ќе биде ставен во историјата. Така. Каде е историското место на македонските партизани 41-45 со сите премрежија што и тогаш се случувале? Која е заслугата да се дојде до Аснон? Видите, една работа... Дали е товар југословенското движење за македонското движење? Мислам дека оно што го постигна Македонија во текот на народно-слободителната борба е максимумот што можеше да го постигне во тој момент. Меѓутоа, треба да се има во предвид дека македонскиот народ во текот на народно-слободителната борба застана на правата страна, застана на антифашистичката коалиција. Значи, целата онаа борба која што се водеше, да речеме од Разловечкото востание, па со формирањето на ВМРО, сето тоа еден континуитет кој што се прелеваше без разлика на сите премрежија кои се случуваа во тие движења. И дојде до народно-слободителната борба. Овде сите се најдоа на едно место и ја изведоа таа борба за ослободување, идејата ја реализира, идејата на голем број македонци за да речеме самостојна независна Македонија на дел од територијата на етничка Македонија, етничко-географска Македонија. Со тоа и тие ја формираа државата на 2 август 1944 година. Тоа е оно кое што не смее никој не може да го одземе. Оно што се случи по 45 година, сите оние аномалии во однос на затварања, за идеите на ВМРО, монтирани процеси, тоа е нешто друго. Споменици бисти, споменици на партизанското движење, унакажани, неодржувани, бисти на партизани симнати, невраќање на место, по Скопје, по Тетово, па дури во Источна Македонија со кражби и така натаму, од разни причини. Тоа е навистина нешто што е жално за... Зборот ми беше, од друга страна, па државата создава нови вредности историски, нови споменици и така натаму. Стариве ги запоставуваме ли? Што ни се случува? Моето пак круцијално прашање за оваа емисија ќе биде како да дојдеме до македонското единство. Можеме ли да дојдеме ако за една работа сме индолентни, за друга работа нели форсираме и водиме посебна грижа? Има ли тука некој баласт? Како да дојде до помирување пред се меѓу самите македонци? Па видете, без единство не можете да одите напред. Ако ние постојано сме поделени меѓу себе во однос на одредени дали било историски, политички настани, тогаш ние стагнираме во место. Навистина е жално што голем број споменици се уништуваат. Сепак тоа е треба да имаме еден однос кон се она што ни се случило во историјата и на оние сите лица кои што ги дале своите животи за оваа Македонија, дали биле од периодот на ВМРО, дали биле од НОП и сето тоа. Меѓутоа, тоа е више работа која што треба да ја преземе државата и сега не знам дали тоа спаѓа во... Владата, Министерството за труд и социјална политика објави деновиве дека 11 октомври е неработен ден. Тоа е запишено и во календарот на државните празници. За сега само толку. Па мислам дека ќе има некоја свечена академија по повод 11 октомври. Денот на востанието треба да се одбележи. Мислам дека не треба да се остави на страна одбележувањето на денот на востанието на македонскиот народ за борба против фашизмот. Аснон е голем ден за Македонија или? Па е еден од најголемите денови во македонската историја. Затоа што Аснон е денот кога е формирана македонската држава. Сакам последната минута да искористам од пресинг денешен за да ве прашам како директор на Институтот за национална историја. Имате годишни програми, претпоставам дека пари како и за се, особено за науката, секогаш нема доволно. Што посебно сега проучува институтот? Па видите, од кој период на македонската историја? Антиката, средновековието, современата историја? Видите, во Институтот за национална историја нема приоритети на проучување што проучуваме. Секое оделение, во Институтот постојат оделение од антика до современата историја. Каде повеќе пари одат таму, нормално дека може да се трага по релевантни факти. Па мислам дека тоа е рамномерно распоредено. Секое оделение си има пријавено проекти, лицата кои што научните работници кои што работат, си добиваат проекти и секој работи на проектите кои што ги има добиено. Тоа се проекти од антика до современа историја. Значи секој има свој проект на кој што работи. Ниедно оделение нема приоритет во нешто. Ви благодарам. Благодарам на поканата. Пресинг во понеделник во друг термин, нешто
порано пред вестите од 17 часот, некаде околу 16:50. Пријатен викенд.